Ви благодариме што сте со нас, почнуваат вестите на Канал 8. Заврши првиот уписен рок за идните средношколци. Во двете средни училишта во Кочани примени се 289 ученици. Третиот ќе се реализира при крајот на месец август. Во првиот уписен рок што се реализираше со две пријавувања од 20 до 25 јуни и на 1 и 2 јули, во гимназијата Љупчо Сантов запишани се 171 ученик, а во средното општинско училиште Гошо Викентиев примени се 118 ученици. Уписот се одвиваше електронски преку сајтот на Министерството за образование и наука eustugi.mon.gov.mk со специјална најава на учениците преку сопствените кориснички сметки на schools.mk. Документите во хартиена форма учениците ги доставуваа во училиштата во утврдените термини. Според статистиката, вкупната бројка на запишани ученици во средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани во прв и втор уписен рок изнесува 171 ученик. Значи, трендовите говорат дека учениците повеќе го избираат стручното образование, што значи дека во струка економија, право и трговија сите профили се исполнети со максимален број на ученици. Но тоа не значи дека и бројот на запишани ученици во гимназиско образование не задоволува. Она кое што како наставен кадар и раководство во нашето училиште го детектиравме дека во иднина ќе работиме на можноста да се направи некоја реформа и во гимназиско образование, за да можат учениците да се мотивираат и да го избираат и овој профил на образование во кое што ќе можат и во иднина да се запишаат. Слободни места во кои што учениците ќе можат да се запишаат во третиот уписен рок, односно во август, е во гимназиско образование и хемиско-лабораториска струка. Вкупно имаме 118 запишани ученици, од кои 9 остана слободни места за упишување кои не се изјаснени самите ученици. При тоа имаме формирани паралелки од машинска струка, 4 годишно образование, 3 паралелки, машински техничар со моторни возила, техничар за компјутерско управување и комбинирана машински техничар, машинско-енергетски техничар. Од електротехничка струја 4 годишно образование, 4 паралелки се, електротехничар, енергетичар, 1 паралелка, компјутерска техника и автоматика, 1 паралелка, електроника и телекомуникации, 2 паралелки. Од трети степен имаме 1 паралелка комбинирана, автомеханичар со автоелектричар, електроничар и сообраќајна струка, 1 паралелка со 4 годишно образование. Тоа се резултатите од пријавувањето прв уписен рок, прв и втор циклус. Имаме останато слободни места во училиштето. Слободни места во училиштето имаме 63 вкупно на ниво на училиште, при што очекуваме дека би придошло уште некој ученик во третиот уписен рок. Третиот уписен рок ние на 21 август започнува онлайн пријавување од 00 до 15 часот, а додека доставените документи треба да дојдат во училиштето на 21 август од 7 часот до 17 часот. Крајниот рок, колку ќе бидат потврдени упишени ученици, ќе биде објавен на 22 август 2024 година, најдоцна до 12 часот во училиште, односно на август табла во училиште. Најголема заинтересираност идните средношколци во средното општинско училиште Љупчо Сантов искажале за струката економија, право и трговија, додека во електротехничкото училиште Гошо Викентиев најмногу пријави пристигнале за струките електротехничар за компјутерска техника и автоматика, како и за сообраќајната струка. Во кочанските две средни училишта идните средношколци имаат можности за дуално образование, што предвидува комбиниран образовен процес, односно учење и практична настава кај работодавец со реално работно место и месечен надомест од 3500 денари за секој ученик за време од 9 месеци. Кочани е во групата на општини со средно ниво според антикорупцијските перформанси во јавните набавки. Истражувањето го направи Центарот за граѓански комуникации од Скопје. Рангирањето на институциите според антикорупцијските перформанси во јавните набавки
што по истражувањето и анализата ги направи Центарот за граѓански комуникации од Скопје, ја сместува локалната самуправа на Кочани во групата на општини на средно ниво. Со 58%, заедно со Берово и Македонска Каменица, општината се наоѓа во жолтата зона, но постојат можности за подобрување на перформансите. Од Центарот за граѓански комуникации нагласуваат дека ниското ниво не мора по секоја цена да значи корупција во јавните набавки на општините, туку сугерира дека не се преземаат можни мерки кои треба да ја спречат, па од тука можноста таа да се случи во овие институции е повисока. Општината Зрновци со 50% и Виница и Чешиново Облешево со 53%, исто така се во групата општини на средно ниво во антикорупцијските перформанси. Најдобри перформанси според остварувањата во јавните набавки има кај општина Кавадарци со 70%, пошто следуваат Велес и Пробиштип со 66%. Ниту една општина нема остварување на антикорупцијските перформанси повисоки од 80%, за да влезе во зелената зона со високо ниво. Само 13 општини во целата држава, меѓу кои е и Кочани, при објавата на огласите за тендерите поставуваат подолги рокови за прибирање понуди од законски пропишаните минимални рокови. Дури 12 општини пак немаат ниту еден вработен со положен испит за јавни набавки, што е во спротивност со законот. Во Кочани едно лице е ангажирано да изработува по 47 тендери годишно. За 15.000 евра фирмата Euroroad Design Group од Скопје ќе изработува проект за мост на Кочанска река. Најдоцна до април идната година е договорениот рок во кој треба да се комплетира проектната документација за изградба на долгонајавуваниот нов сообраќаен мост на Кочанска река, јужно од постојниот железнички мост, а кој ќе ги поврзува улиците Вера Которка и Лазар Андонов. По завршувањето на јавниот повик за избор на проектантска фирма, општина Кочани веќе склучи договор со Друштвото за градежништво, трговија и услуги Euroroad Design Group од Скопје. Тоа ја презема обврската да ја изработи документацијата, а за завршената услуга од општинскиот буџет ќе бидат исплатени околу 16.000 евра во бруто износ. Според насоките во спецификацијата од повикот, треба да се проектира мост со должина од околу 30 метри, што ќе има носивост и за тешки товарни возила. Заради специфичноста на теренот, односно постојниот колектор за фекална канализација во речното корито, нема можност за изведба на големи темелни стопи, па мостот треба да се потпира на така наречени колови, вкопани на поголема длабочина за да се избегне нивното подкопување од поголема вода. Со планираните параметри во проектот треба да се исполнат сите одредби во постојните правилници и техничките прописи за стабилност, безбедност и сигурност на објектот. За тоа ќе биде потребно да се обезбедат и мислења од овластени институции, како што се Институтот за земјотресно инженерство или пак Институтот за сеизмички отпорни градби и климатски промени. При изработката на проектната документација, проектантот треба да ги земе предвид сите услови на теренот, за што се бара тој самостојно да ги направи потребните испитувања, анализи и увиди, како и да предвиди дислокација на постојните подземни инсталации за струја, вода, комуникација и слично. Согласно подпишаниот договор, обврска на давателот на услугата ќе биде документацијата да ја комплетира во рок од 10 месеци. При тоа на сопствен трошок треба да обезбеди ревизија на техничкиот проект, за да се утврди усогласеноста со законските прописи од областа на градежништвото и проектирањето. Локалната самоуправа на Кочани ги објави содржините од програмата за одбележување на празникот Петровден. Централните настани се закажени за 11 и 12 јули. Со низ за различни жанровски, културни и забавни настани, општина Кочани ќе го одбележи Петровден, празникот на градот. Програмата ќе трае од 10 до 14 јули, а централните настани се на 11 и 12. Во пресред на Петровден ќе се одржи вечерна празнична богослужба во храмот Свети Великомаченик Ѓорги, на кој ќе началствува митрополитот Брегалнички господин Иларион, а потоа и литија и кршење на славскиот колач во паркот на Револуцијата. Годинава на концертот духовна музика ќе настапи познатата македонска пејачка Сузана Спасовска со црковниот клирос Пелагонистика,
а вечерта на 11 јули од 20 часот и 30 минути на споменикот на слободата, публиката ќе може да ја проследи операта Дидона и Енеј во изvedба на гостите од Ниш од Србија. На 12 јули во 20 часот ќе се одигра финалниот надпревар од Петровденскиот турнир во мал фудбал, а од 21 часот на споменикот на слободата концерт ќе има групата Нокаут. Во рамки на Петровденската програма се планирани и други културно-уметнички и забавни настани, меѓу кои се меѓународниот фестивал на влашки песни за Петровден сите на планина, настанот 24 часа Урбан Здив во центарот Аква, 17-тиот традиционален планинарски марш и други. По повод прераната смрт на 62 годишниот Миле Андонов, членовите на Општинската организација на СДСМ Кочани организираа комеморативна седница. Настанот почна со едноминутно молчење. Со едноминутно молчење во венчалната сала на Општина Кочани почна комеморативната седница, што се одржа во вторникот вечерта по повод прераната смрт на 62 годишниот Миле Андонов, поранешен пратеник од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. На седницата присуствуваа членови на Општинската организација на СДСМ Кочани, како и неговите најблиски. Своје обраќање пред присутните имаа Душанка Ѓоргиева Трпевски и Љубомир Јанев, изнесувајќи ги сеќавањата за ликот и делото на Андонов. Неговиот општествен ангажман произлегува од немирниот дух и постојаната потруга по подоброто. Како член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, влијаеше во општеството во кое живееше. Беше член на Советот на општина Кочани, а од 2008 до 2016 година во 3 скратени мандати пратеник во Собранието на Република Македонија. Активен во буџетскиот совет на Собранието, член на Комисијата за финансирање и буџет и на Комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство. Беше страдалник од собраниските настани, поточно од немирите во 2014 година при донесување на државниот буџет. Токму во буџетот во 2014 година тој побара од пратениците заедно да го решат проблемот со стечајците, барајќи да се издвоат средства за оваа категорија граѓани. Го критикуваше нееднаквиот, односно диаметрално различниот приод на државните кон домашните и кон странските инвеститори. Бараше домашните инвеститори да се третираат со известна предност. Драги пријатели, отсуството на Миле Андонов не е обична празнина во нашето живење. Тој е недостиг на човек, лојален на партијата, на социјалдемократската идеја. Беше председател на Општинската организација на СДСМ Кочани. Близината со него значеше дека покрај нас имаме голем другар и соборец, праведен, правичен и храбар човек. Отворен во комуникацијата и директен, критичен со аргументи, полн со позитивна енергија, секогаш подготвен за соработка, помош, подршка и заштитник. Во ваква тажна ситуација, многу е тешко да се зборува за Миле. Познат човек, препознатлив, почитуван и сакан во нашата кочанска средина, но од друга страна, за мене голема чест и одговорност е да го кажам она што јас го знам и чувствувам за него. Генерацијски пријател, партиски пријател и соработник во Советот на општина Кочани. Растевме во исто време, уживавме во средношколските денови. Посветено бевме вклучени во партиските активности за обезбедување прогрес на општината и подобар живот на нашите сограѓани. Со неговата безпоштедна работа во Општинскиот совет ми беше од непроценлива помош во работата како градоначалник. Може многу да се зборува за ова, но накратко ќе го кажам она што најмногу го красеше. Веднаш по немилиот настан, имав искуство, односно имав ситуации да одам по града, да се сретнувам со луѓе на улица и секој што ќе кажуваше, Миле беше добар, народен човек. Народен човек, да те чувствуваат и декларираат како народен човек е најголемото признание во средината од која потекнуваш. А Миле беше
и за секогаш ќе остане народен човек. Присутните имаа можност и да остават своја порака во книгата на жалоста, која потоа ќе биде предадена на семејството Андонови. Миле Андонов е роден на 10 август 1962 година во Кочани, а почина на 22 јуни годинава. Смртта настана по пат откров од неговата викендица на Пониква. Тоа беа содржините што го одбележаа денешниот ден. Дел од нив може да видите на нашата официјална веб страница kanal8.mk. Довидување.